Проектот за локална и регионална конкурентност е четиригодишна финансиска инвестиција, поддржана со средства преку ИПА фондовите од Европската Унија. Проектот се спроведува преку кабинетот на вицепремиерот за економски прашања доктор Кочо Ангјушев, а администратор на проектот е Светска банка. Имавме сериозен пристап при оценувањето на проектите, беше ангажирана независна техничка комисија со различен тип на експерти. И особено сакам да напоменам дека многу се водеше сметка за делот за заштита на животна средина. Ја знаеме вредноста на Моноспитовско блато, на сѐ она што го нуди Моноспитовското блато, иако можеби не е многу испопуларизирано, и се надевам дека со нашиот проект ќе успееме и да го испромовираме малку повеќе, бидејќи навистина нуди интересни доживувања не само за луѓето од овој регион, туку треба и пошироко да се испромовираат. Оние ендемски видови кои што ги има, од различни типови на растенија, инсекти, значи, штета е да не се слушне на пошироко за сѐ она што го нуди Моноспитовското блато. Чест ни е што, еве, го поддржавме овој проект, не само со подобрување, нели, на пристапот низ Моноспитовското блато, финансиравме и изградба на четири чунови кои што ќе се користат колку што може за некаква мала пловидба низ Моноспитовското блато. Меѓутоа имаше и друг дел кој што го поддржавме, тоа е, еве, поставување на грејење во овој прекрасен објект кој што се надеваме дека ќе заживее во иднина и дека ќе ги прикаже на најдобар можен начин можностите што ги нуди овој крај. Ние фактички правиме надградба на овој проект, надградба, кој што првично беше реализиран уште во 2007 година, како проект кој што се имплементираше преку прекогранична соработка со Бугарија. Меѓутоа, слободно можам да кажам, бидејќи немаше некоја финансиска самоодржливост и беше оставен на забот на времето, беше доста руиниран овој проект, односно на даските што беа од костен, да кажеме, и другите придружни елементи, набљудувачници, осматрачници, беа доста руинирани и ние бевме приморани на некој начин да изнаоѓаме некои средства за да можеме во иднина да го одржуваме на некој начин, односно да му дадеме свеж дух, што се надевам дека со реализацијата на овој проект и тоа ќе го успееме. Денеска овде се претставници, значи, од Канцеларијата за проектна и регионална конкурентност, кои што пари се обезбедени од Европската Унија, меѓутоа се имплементира според правилата на Светска банка од Проектната канцеларија за конкурентна и регионална конкурентност. Слободно можам да ви кажам дека овој проект, значи, вкупната вредност му е 4 милиона и 59 илјади денари, од кои што општина Босилово учествува со 10% од оваа вредност. Тука, значи, градежните активности ги покрива проектот, додека учеството на општина Босилово со овие 10% тука ќе ги покрие, значи, надзорот, проектниот координатор и уредувањето на музејскиот експонат и поставување на информациони табли.